Уважаеми гледачи, добър ден! Добре дойдохте в най-новото издание на земеделската емисия Бразди. По днешната емисия отбележуваме два много значени настани. Првият, на който ще се фокусираме, е Международният ден на руралната жена, който беше свечено, достойно, прославен от сите жени от цяла Македония, се собра на едно место да продискутираат, да дебатираат за значението на овој празник, да подсетат за правата кои што треба да ги добијат во обществото, но и да потенцираат дека тие се столбот на семејството, столбот и на стопанството и неоправдано буквално работат како дискриминирани во некои сегменти, бидејќи еве само како една од работите која што ја потенцира. Денеска беше тоа дека се уште се чека на оној закон за трудничко боледување кај жените од руралните средини, иако тие си се легално регистрирани, пријавени, си плаќаат државни давачки кон државата, но не можат да го остварат ова право се уште. Во најава е веќе се работи на големо на ова прашање и во најава е некаде до нова година би требало да дојде до решавање на овој голем проблем за нив. Во денешната емисија одбележуваме еден исто така многу голем настан. Тоа е четвртиот научен симпозиум кој што се организираше во Охрид по повод 75 години од постоењето на Факултетот за земјоделски науки и храна. Научен собир од најголем вид на Балканот, може да се каже, ги собра сите научни умови и мисли од целиот Балкан на едно место, се дискутираше и се дебатираше за едно од најзначајните прашања, тоа е како да се произведува повеќе храна. После две години пауза, после короната, после сите оние процеси кога не може нормално да се случуваат настани и на денот на меѓународната жена, но денот на руралната жена и на овој меѓународен симпозиум, една од одликите беше да луѓето да се сретнат, да се видат и лице в лице да подискутираат за овие теми и да си кажат конкретно што мислат, како се излезите и начините, како може земјоделството најмногу да помогне да се преброди овој период на кога најмногу е потребна храната, а кога почна да станува многу скапа и недостапна. Одбележуваме и други интересни теми. Бидете со нас по првата наша рубрика, тоа се Агровестите. Светската организација за здравствена заштита на животните ќе обезбеди експертска помош за справување со болеста африканска чума кај свињите, итно обезбедување на експертска група и помош во справување со болеста африканска чума кај свињите во Македонија, договорија на работен состанок првиот човек на АХВ Бабовски и доктор Будимир Плавшич, директор на Канцеларијата за Европа на Светската организација за здравствена заштита на животните. На состанокот беше разгледана актуелната состојба со здравствената заштита на животните во земјава, со акцент на состојбата со болеста африканска свинска чума со која се бори земјава, а се дискутираше и за прашања кои се однесуваат на благосостојбата на животните. Министерството за земјоделство подготвува закон за задолжително осигурување во земјоделството. Предлозите за системското решение треба да се реализираат со формирање на фонд за земјоделско осигурување со усогласени надлежности и постапки во случај на штети од неповолните климатски услови. Парите треба да се собират во фондот, а обештетувањето да се исплаќа од склучените полиси. Поголемиот број на земјоделски осигуреници, според осигурителните компании, треба да ја поевтини и цената на полисата. Лани биле склучени вкупно 3800 договори за осигурување на посеви и добиток со земјоделците, а само 370 со земјоделски компании. Од 100 до 150 компании од прехранбената индустрија ќе бидат префрлени на регулираниот пазар како еден од начините и мерките за намалување на цените на основните прехранбени производи, а со тоа и на инфлацијата, најави министерот за економија Бектеши. Поред него оваа мерка би важала од 1 декември 2022, имајќи во предвид дека треба да се справиме и со инфлацијата во делот на храната, а одредени компании кои произведуваат основни прехранбени производи имаат за 3 до 4, па дури и до 10 пати поголеми трошоци во импутот заради електричната енергија. За да се намалат овие трошоци кои се директен импут во крајната цена, државата ќе ги стави тие дејности на регулираниот пазар по конкурентна цена на струјата, но со обврска да се намалат цените на основните прехранбени производи за процентот за кој ќе им се намалат трошоците за струја. Со новиот модел за субвенционирање, кој владата го усвои минатата недела, а Афионот како наша стратешка култура ќе добие поголема подршка.
односно дополнителни субвенции за земјоделците во обид да се врати повторно на нивите. Според Министерството, предвидени се 6000 денари за секој еден хектар на афион, како и за сите останати земјоделски култури, и дополнителни 18000 денари по хектар, доколку се оствари минимум принос од 300 килограми и доколку истиот биде предаден кај регистрираниот купувач. Со ова би требало да се мотивираат земјоделците за враќање на афионот на македонските полиња. Министерството за земјоделство на пресконференција објави дека од оваа година почнуваме, односно од следната, ќе се почне на нов модел на субвенционирање. Како што велат тие, предностите на овој модел е што државата на некој начин ќе ги услови сите оние што се вистински земјоделци да ги добиваат субвенциите, но и ќе услови државата да има бенефит од земјоделското производство, односно целото производство да завршува во производните капацитети. Бројни се реакциите на земјоделците кои засега се скептици за овој модел и претпоставуваат дека само на овој начин доста од земјоделците ќе имаат ќе се соочуваат со проблеми за да го остварат правото за субвенциите, но нивните реакции во наредните емисии ќе ги бележат. Ме сега само накусо да го представиме мој нов модел на субвенционирање во земјоделството. Денес сме тука затоа што сме исто како и целиот свет пред голем предизвик за тоа како да обезбедиме доволно храна за сите, нешто што мислевме дека во 21-виот век, векот на изобилство, не може да ни се случи. На еден суров начин војната во Украина го подсети целиот свет кои се врвните приоритети, а тоа се енергенци и храна. Не подсети дека дома, домашното производство е основната работа која што мораме да ја направиме. Мораме да се осигураме дека домашното производство на земјоделски производи и храна е поголемо, стабилно, дека ќе имаме доволно храна за нашите граѓани. Дека ќе произведуваме доволно за дома, но и за извоз, за да ја зајакнеме економијата. На крајот имаме и нови програми, кои што досега ги немало, кои што дополнително ќе бидат во буџетот. Програмата за откуп на земјоделски производи со училиштата досега ја немало. Програма за земјоделски задруги за кои што збориме досега ја немало. Поддршка за производители од прак, од животинско и неживотинско потекло, за да имаме во следните 5 години нови 2000 регистрирани земјоделци кои што произведуваат собствено производство и финални производи, значи 20 милиони евра поддршка во следните 5 години токму за нив. Така да воопшто нема кратење во ниту еден сегмент, туку внатрешна прераспределба на средствата и определување на битните култури кои што се за државата. Тоа го правиме се уште, ни се еден транспарентен процес заедно со земјоделците на ниво на подсекторски групи, каде што се утврдуваат кои поледелски, например, култури се битни, кои градинарски, кои култури од овоштарството ни се битни и кои што ќе бидат целосно финансирани, но при тоа промената е во самиот модел, во тоа што треба да се докаже дека е остварено производството што досега не беше услов. Сите земјоделци ќе добијат основна поддршка доколку ги обработуваат само ги обработуваат земјоделските површини. И така е на ниво на цела Европска Унија. Другиот дел од субвенциите ќе биде условен со нови критериуми, кои што значат да биде докажано производството, да има минимум остварен принос и тоа производство да биде предадено во домашни капацитети кои што се регистрирани. Најголемиот научен настан на Балканот се одржа во Охрид, а тоа беше четвртиот меѓународен симпозиум за земјоделство и храна кој што го организира Факултетот за земјоделски науки и храна по повод 75 години од своето постоење. Едно од нашите најстари научни установи, сега во овој период на кризи уште повеќе го добива својот примат и значење со значењето да тоа како да се произведе повеќе храна. Да проследиме накусо како пројдоа сите тие панел дискусии, за што се зборуваше и што на
на што се ставаше акцент. Исто така бележиме една интересна репортажа, едно представување на еден нов систем за борба со шумски пожари, кој што успешно функционира во Италија, кој што беше представен тука на овој саем, систем кој што е под раководство на Нобеловецот Валентини, кој што исто така представи дел од тој систем, кој што се смета дека може многу да помогне, особено во борбата со климатските промени, бидејќи знаеме дека шумите се нашите бели дробови и секое спалување на шумите, секој пожар од поголеми размери како што го имавме и како што не би посакале да имаме, особено оној во Бероско-Делчевскиот регион, остава длабоки лузни, длабоки траги на тие бели дробови, а воедно и прави огромна количина на емисија на CO2, кој што е на некој начин едно формира едно кебенце, ако може така да се изразиме, околу планетата и го создава и го е причина за тоа глобално затоплување. Охрид изминатава недела беше центарот на мапата на земјоделството од регионот. Сите кои нешто значат од научната јавност беа собрани на едно место да се дебатира за тоа како да се произведе доволно храна. Големиот меѓународен научен симпозиум кој го организираше Факултетот за земјоделски науки и храна беше местото за многу излагања, дебати, па дури и неформални размена на мислења и идеи како да се унапредат работите, каде се проблемите и како да се задоволат растечките потреби на пазарот со доволно квалитетна храна. Овој четврти поред меѓународен симпозиум за земјоделство и храна се одржува во годината кога факултетот слави 75 години од своето постоење. Поради што овој настан се вклопува во сите настани кои ќе бидат дел од прославата на нашиот факултет. Преку сите овие настани ќе се подсетиме, но и ќе го потврдиме сето она кое факултетот го направи и го прави за развојот на земјоделско-прехранбениот сектор во државата, па и пошироко, како и она за кое факултетот ќе се залага во идниот период, односно за справување со предизвиците со кои се соочува овој сектор денес, а што реално се чувствува преку разните влијанија како климатските промени, зголемување на потребите од доволно количество на квалитетна и безбедна храна, заштита на животната средина, а посебно треба да се потенцира влијанието на пандемијата со COVID-19 во изминативе две години, но и сегашната економска криза, проследена со поскапување на цените на храната и сите други ресурси и особено недостаток на храната предизвикана од војната во Украина. Особено ми е задоволство дека концептот на научно-стручните собири, конференции и конгреси кои факултетот ги организираше во минатото во поедини области, како и традиционалната средба факултет стопанство, пред речиси 10 години ги обединивме во еден голем меѓународен симпозиум кој стана широко препознатлив, со што секој нареден ваков настан станува поуспешен, а факултетот, како негов организатор, ја докажува својата зрелост и сериозност на наставно-научна институција препознајана во регионот и пошироко во светот. Без заедничког труда, заедничког улагање, заедничка идеја, без разговора, у конечници, без необавезног разговора не можемо напред. Јер из необавезних разговора врло добре идеје настају. Ја мислим да е ово една сјајна прилика да на едно место и неке нове везе успоставимо, неке кои су некад можда ранее биле покидане, неке сасвим нове кои нису уопште постојале, а у конечници Европска унија нам нуди огроман број могућности програма, финансирања, суфинансирања. Данас смо ми на деканској конференцији ових факултета или ове наше асоцијације размијенили неких пар информација и такође смо констатовали да много агресивније морамо сами нешто покренути, јер Европа неће доћи нама, ми морамо куцати на њихова врата, ми имамо и овде добре људе који су, добре колеге, колекције колеге који су већ членови Европске уније који нам ту сигурно могу помоћи. И оно што је можда овде битно рећи, време јефтине хране је прошло, IT стручњака ми је до овде, не знам како ви са њима излазите на крај, јели, сви они IT, медицина, овако, онако, ali naša komparativna prednost je da svi moraju jesti. Svi moraju doručkovati, u konačnici kafa je naš proizvod. Еден од излагачите кој привлече големо внимание беше Нобеловецот професор Рикардо Валентини, кој се обрати преку видеоврска. Во неговата специјалност, борбата со климатските промени,
преку Евромедитеранскиот центар за климатски промени, од каде присутен беше представник професорот Джовани Алоизо, изработени се специјални сензори кои помагаат во спречување на шумски пожари, како една од причините за голема емисија на CO2 во атмосферата и воедно губење на шумите кои се фабрики за производство на кислород. In order to reduce the wildfire forest, taking into account first of all that these trees are important for us, for our life, because they allow the carbon sequestration, in order to prevent fires, we have to develop a monitoring system that in real time can give information about fires, and this can be achieved using specific sensors that are installed on the trees and are able to detect situations that are related to the state of the health of trees. These are pre-alarm sensors. Moreover, these sensors allow also to detect gas concentrations and other physical parameters that are the only responsible for the fire productions. Once the sensors send this alarm to the civil protection, it's clear that civil protection can start all the actions that are able to extinguish fires. Or localize it. Or localize it. We also use the drones, video cameras, and you have to think about these integrated system in which the sensor pick up information about the state of the health of the plant and also if there is a fire close to them. This information is also integrated with some information that can be activated and sent by drones that can start once the sensors alert them. So this is an integrated system. Moreover, this system that we developed that allows to produce a sort of forecasting or what will happen in 3 days about the probability that the fires will happen is very important for civil protections and the authority to be prepared for to be ahead. Современиот систем за превенција од шумски пожари, освен сензорите кои се поврзуваат на дрвата, користи и дронови кои самостојно летаат и вршат надзор на големи површини за рана детекција и алармирање со цел во најкосможен рок да се спречи проширувањето на пожарите. Системот во својот состав може да има и дополнителни дронови кои носат по 6 бомби секој со состојка за гасење на пожар, со кои можат да локализираат пожар во својот почетен стадиум. E siamo stati invitati in questo grande simposio per parlare e presentare la nostra soluzione completamente autonoma di drone. È un concetto completamente nuovo e rivoluzionario che può aiutare in maniera decisiva in varie applicazioni, soprattutto in quelle boschive per cui siamo qua oggi a discutere, quindi nell'ambito della protezione delle foreste dagli incendi che torturano quest'area come tante altre anche in Italia dove stiamo sperimentando. Questo sistema rappresenta un'innovazione che è legata principalmente ad hardware, software e intelligenza artificiale che agisce nel mezzo per prendere decisioni che aiutano l'uomo. Il sistema è costituito da un box che vedete alle mie spalle che custodisce il drone, quindi una sorta di nido dove il drone va per rifugiarsi e in questo rifugio lui trova alimentazione, quindi lì si carica, viene custodito a temperatura costante grazie a un sistema di aria condizionata sostanzialmente che gli permette di lavorare da meno 10 a più 50 gradi. Il box è completamente metallico. Io questo box lo posso posizionare in qualsiasi posizione, sul territorio e controllarlo da un centro di comando centralizzato sostanzialmente. Questo mi permette di avere una visione completa su tutto quanto il territorio disponendo i box nelle posizioni più importanti. Parliamo ad esempio del monitoraggio degli incendi. In questo caso sappiamo che non è semplice agire quando l'incendio è ancora piccolo, quando si sta sviluppando. E noi sappiamo che c'è un'ora cosiddetta golden hour, che è quella in cui bisogna intervenire prima che l'incendio prenda grosse dimensioni.
Блокот Стручни совети, редовна рубрика во нашата емисија, фокусот на градинарството, кое што сега во овој период е фокусирано на втори култури, но и на поледелците за кои што почнува есенската сејдба. Октомври е меѓународниот ден на руралната жена и годинава свечено прославен, достојно со панел дискусии, со представување на успешни приказни во земјоделството. Во руралните средини не треба да гледаме на руралната жена само како на жена која што со мотиката работи на нивата. Постојат и жени и млади луѓе кои што треба да се грижиме за нивните социјални права, за тоа да останат да произведуваат во руралните средини, таму и да живеат и да бидат столбот и на земјоделството и на севкупната економија. 15. октомври е светски признаен меѓународен ден на руралната жена, кој што се одбележува во 80 земји, во светот е една од тие земји и Македонија. Националната федерација на фармери заедно со мрежата за рурален развој веќе 15 години го одбележуваат овој ден. За жал, минатите две години овој ден го одбележувавме преку интернет врска со нашите жени од рурални средини поради корона кризата. Не бевме во можност со физичко присуство и да, тоа сега радоста која што можевте да ја видите помеѓу жените од сите краеви низ Македонија кои што живеат во рурални средини е огромна, затоа што имат можност да се видат, да се дружат, да разменат своји идеи и искуства. Главна дискусија на сите овие настани и денови кои што ги одбележуваме во знак на руралната жена е за нејзино социоекономско јакнење, односно за бидејќи таа е столбот на едно рурално семејство, на едно семејство кое што се занимава со земјоделство во рурален крај и тие права долги години се обесправени, запоставени, а тоа се социјална исклученост, недоволен пристап до здравствени јавни културни установи, недоволен пристап и проток на информации, недоволен пристап до институциите, невработеноста и сето тоа придонесува да самата рурална жена уште повеќе осиромаштува. Плюс тоа 5% кои што долги години ги зборувам јас и не се подмрднети, тоа се 5% на жени кои што само имаат имот на свое име во руралните средини, е фрапантен податок дека таа жена не е ниту кредитоспособна која што нема собствен имот и за да има некоја идеја да започне собствен бизнис, таа не може да започне токму од овие причини. И жално е што е тоа, тие се традиционални непишани правила кои што самата жена од рурална средина ги прифаќа и не преговара за тоа. Една од интересните пораки во самите заклучоци беше дајте сами, барем на своите деца, да ги воспитуваме како сакаме иднината да ни биде. Па секоја промена започнува од самите нас себе, значи од секоја единка. Ние како мајки и како жени кои што живееме во рурални средини, ако ги учиме нашите деца на родова рамноправност, без разлика дали се машки или женски, тие деца тоа ќе го сватат од најмали нозе и за токму и таа порака беше кажана овде на самиот настан, дека ние сме тие кои што можеме да ги направиме тие промени. Затоа што наследството на секоја жена и припаѓа со закон. Значи, ние имаме добар закон кој што таа има право да си побара. Но ете, традицијата така налага дека секогаш имото треба да остане на машките деца и сето тоа се пренесува од генерации на генерации. Друга една порака која што беше кажана, а тоа е кое што навистина е така дека своите деца треба да ги учиме на работа и ние кои што живееме во рурални средини да не се плашиме да ги заангажираме нашите деца да го работат тоа што ние го работиме затоа што само така ќе можат да се внесат во работата и утре со своји идеи, со своји новитети да го продолжат тоа семено земјоделско стопанство кое што го работат. Ја знам дека има многу проблеми и ние воопшто земјоделците се соочуваме со огромен број на проблеми. Сега кога некој ќе ме слуша, ќе рече лесно е тоа да се каже така, но ако ние сами од себе не почнеме и не се обидуваме да ги
преминеме тие препреки на кои што ќе не идуваме на работата, никој не може да ни помогне. Колку и да бараме од институциите, самите ние треба да почнеме со промените. Финансиската стабилност, економското јакнење на жената многу значи за нејзината самодоверба. Слушнавме дел од политиките работат на тоа да се даде некој приоритет, да се условат на некој начин тие семејства да сватат колку треба да им дадат. Слушнавме и докаде се работите околу трудничкото боледување за жените, постапка која што долго време ја туркате, веќе се надзираат некои контури. Така е, Националната федерација на фармери поттикна еден проблем кој што го има долги години регистрираните индивидуални земјоделци. Сам поттикна да за решавање на тој проблем, а тоа се регистрирани индивидуални земјоделки и земјоделци не можат да остварат право на болничко боледување, а земјоделките на породилно боледување. Ние заедно со Министерство за труд и социјална политика, Министерство за земјоделство, Министерство за здравство, потоа УИП, Платежната агенција, Фондот за здравство и сите други засегнати страни, и морам да напоменам и правниот факултет, затоа што без професорите од Кајниф не можеме да најдеме правно решение во кое што би можеле да се направат овие измени во законите, тоа е во Законот за земјоделство и рурален развој и Законот за здравствено осигурување, се со цел овие регистрирани индивидуални земјоделци да си го остварат правото на и земјоделки на родителско отсутство и на болничко боледување. Ние оваа група е формирана пред некаде 6-7 месеци и интензивно се работи на решавање на проблемот, се со цел да излеземе нели да решавање на долгогодишен проблем кој што се провејува долги години наназад, се со цел да не бидат овие луѓе дискриминирани во ситуација да не си ги остварат своите права како сите граѓани на државата кои што се вработени, бидејќи овие регистрирани индивидуални земјоделци да се само вработени, си ги плаќат сами своите придонеси, а при тоа не можат да го искористат тоа право. Кога зборуваме за руралните жени, еве и на овој празник, не треба да се свати и да се мисли дека само на жена која што копа со мотика, а особено не па и за младите. Колку е важно еве за една девојка млада од рурална средина да почне свој собствен бизнес, како се пронаоѓате, со какви се потешкоти се соочуваат? Многу е битно тоа што го правите да го сакате најпрво и да имате огромна желба да го работите. Се соочуваме со многу предизвици во мојот одсек дел со производството на сапуни и креми, најмногу во делот со материјали, изноѓање на материјалите, поготово кога беше делот со короната, немаше од каде да се пронајде, немаше од каде да се набави, затворени границите, но еве сега се стиши нели нормално, се вративме во нормала, можам да ги набавам материјалите. И најголемиот предизвик со кој што се соочува еден собственик на мал бизнис е тоа што треба се да си работи. Јас сум и производител, и продавач, и сликар, и маркетер, и дизајн изработувам на некои етикети, пронаоѓаш на амбалажи, делот од кај што треба да ги советувам клиентите, треба да им дадам внимание на текстот, на содржината која ја објавувам и мора да биде тоа точно, стрикно објаснето како што е. Производите се биолошки испитани, веќе 3 месеци имаме предавница во Гевгелија, работиме од 2017 година до ден денес, и заинтересираноста треба да биде огромна за да може да се достигне таков успех. Не исто, еве жалиш ли што не си од Скопје? Па, може да се каже дека да, но Гевгелија е така помало место, нели, по-топло. Скопје е во на некој начин е поголема, како да кажам, поголема фреквенција на луѓе, повеќе луѓе, повеќе шујка ми мене на Гевгелијски врв улик има. Има повеќе луѓе кои што може да го опипат сенсот на тоа, но среќна сум дека и во Гевгелија се запознаваат и се заинтересирани за тоа да го пробат, да го видат, да мирисат, да се купат и да го почувствуват на нивната кожа. Не им припаѓа моќта и не им припаѓа ниту самоувереноста дека токму тие се оние
кои што го придвижуваат животот во руралните средини. Традиционалните вредности кои што го обојуваат секојдневието, со векови старите постановени начини на функционирање, ја ставаат жената од руралните средини од раѓање во една подредена позиција, во сенка, од која голем дел од жените, за жал, не успеваат да се извлечат. Во оваа сенка, жените трошат повеќе од 11 часови дневно на извршување на домашните обврски и работа на земјоделските површини, часови кои што навидум и никој не ги вреднува. Дури 64% од руралните жени не се активни на пазарот на трудот, токму заради ангажманот во домакинството, грижата за децата и повозрастните членови во семејството, а 47% од невработените рурални жени вршат неплатена работа на своите семејните фарми. Министерството за труд и социјална политика не помалку посветено работи на пронаоѓање на начини за креирање на можност за остварувањето на платено родителско отсуство на жените земјоделки, и оваа иницијатива ја започнавме още пред неколку години заедно со Федерацијата на фармери и со Министерството за земјоделие. И еве некаде сме при крајот на наоѓање на едно системско решение кое што ќе овозможи да руралните жени во репродуктивниот период не бидат дискриминирани и да можат како останатите работнички да го остварат правото на породилно отсуство. Секако тука мора да има механизми да се заштитиме. Sweden supports the project. Шведска го поддржува овој проект за зајакнување на руралните жени заедно со VFX и со мрежата за рурален развој. Преку овој проект, меѓутоа и преку други проекти на кои што ги поддржуваме, имаме можност да ја запознаеме со состојбата на руралните жени. Пред да дојдам на моето место во Северна Македонија, јас работам во Јужна Африка и ќе кажам дека улогата на жените кои што живеат и работат во руралните средини е секаде иста. Global Development. Како една глобална развојна фондација, ние работиме на глобалниот развој веќе 60-на години. И ние знаеме дека најдобриот начин да ги зајакнеме жените кои што луѓето кои што живеат во руралните средини е да ги помогнеме на нивниот развој, меѓутоа особено развојот на руралните жени. А руралните жени мора да имаат моќта, нивниот глас да биде слушнат, така што тие ќе бидат зајакнати и силно ќе работат во своите заедници. И вашите права мора да бидат гарантирани. Едно право кое што треба да биде гарантирано, а веќе беше споменато, беше правото на породилно отсуство. Жените во руралните средини се едни од главните носители за развојот на успешната економија и стабилното општество. Јакнењето на руралната жена преку економска независност е едно од фундаменталните човекови права и клучно за намалувањето на сиромаштијата, потикнување на економскиот развој и развојот на општеството. Се поголема е потребата од фокусирано истражување кон ова прашање, бидејќи руралниот живот и недостатоците што произлегуваат од него влијаат на жените од руралните средини на различен начин, како што се ограничениот пристап до јавен превоз, фактот што повеќе жени припаѓаат на постарите возрастни групи, специфичните здравствени прашања, понеповолната економска положба, тешкоти во пристапот до пазарот на работна сила, многу поголеми обврски околу семејството и грижа на членовите на семејството, недостиг на ефективно користење на собственичките права и така натаму. Знаеме дека во Република Северна Македонија постојат олеснувања за жените од руралните средини, кои аплицираат на постоечките мерки за поддршка на земјоделството и руралниот развој преку Националната програма за рурален развој, ИПРТ, но сметам дека потребно е повеќе да се зголеми стимулирањето на жените предприемачи и да се даде поддршка на жените кои би биле идни носители на проектите преку обезбедување на повеќе информации, поттикнување, давање на бизнис идеи, обезбедување на деловни врски преку разни начини на вмрежување. Земјоделството е главна дејност во руралните средини во процесот на обезбедување на храна, но исто така постојат и други неземјоделски дејности како мали семејни бизниси од областта на занаетчиството, руралниот туризам,
кој се важен двигател кој придонесува кон зголемување на националниот раст. Денеска пандемијата ни покажа колку всушност е важна улогата на жената во општеството. Не само во вршењето на секојдневните работи, туку и во грижата за семејството. Сите знаеме дека жените се тие што најмногу се грижат и за децата, и за постарите. Се столб на семејството. И навистина треба да биде што повеќе зајакната улогата на жената. Па јас би се осврнала и би кажала само три, како може би заклучоци од сето ова што беше кажано предходно. Три ставки. Прво, дека ни е необходна економска самостојност како жени. Понатаму, треба рамноправно да учествуваат сите жени во креирањето и на здравствените политики. И третото, што според мене исто така многу важно, борба против дискриминацијата, борба против оние традиционални норми кои што го спречуваат учеството, рамноправното практично учество на жената во едукативниот процес и понатамошниот нејзин развој. За крај на денешната емисија, редовната соработка со Управата за хидрометеоролошки работи го прашуваме Ангел Конгелевски за времето и за овие есенски денови, какво е влијанието за земјоделците и за земјоделството. На некој начин стабилното и суво време му овозможи на земјоделците да ги дособерат практично плодовите на изминатата реколта. Тука се прибирањето на јаболката, на другите овошки, се уште се бери грозје, некои од покасните сорти на грозје, но најголема придобивка практично има овие кочанските и виничките оризопроизводители кои ваквото време им овозможи практично да ја продолжат жетвата која беше прекината во изминатата седмица баш заради таквите неповолни временски услови, односно врнежливото време, високата влага и во почвата и во самото растение. Со тоа што ваквата состојба, мислам дека едновремено и она поголема влага која беше од предизвикана од предходните врнежи, некако на некој начин површинската влага се поднамали и му возможи и на земјоделците кои се зафаќаат со кампањата за есенската сеидба да можат нормално да ги припремаат површините за есенска сеидба. Сеидбата на јачменот мислам дека веќе и започна во некои региони, а ваквите температури кои беа забележани во изминатава седмица веќе ќе допринесат и за успешно поникнување на овие посеви. Со тоа што и онака веќе од 15 октомври практично започнува кампањата за сеидба на есенската пченица и мислам дека ваквите временски услови им годеа повеќе од сите аспекти на земјоделците. Може да се каже дека годинава има идеални услови за маслодајната репка. По периоди кога таа се сее, бидејќи таа е дури пред јачменот, имаше доволно влага за неа. Па да, оваа година практично една од повлажните години, ако во европскиот континент и во Шпанија, Франција, Португалија владееја суши, оваа година и се соочува со тој проблем, кај нас состојбата не беше таква. Кажиме дека и податоците кажуваат практично дека јули и август месец не имавме надпросечни врнежи во републиката, мислам дека беа добро дојдени за сите аспекти и за минато годишната реколта, а и сега за предстојната есенска сејба. Како се очекува да биде времето следната недела и како ќе се одрази на температурите на почвата? Па во наредната седмица очекуваме скоро исто време, акво стабилно време, со што дури температурите во почетокот на наредната седмица и би пораснале за степен 2, тоа е некаде околу вторник или среда, што после тоа ќе очекуваме намалување на ваквите температури за неколку степени, но тука ќе бидат повторно околу 19 степени, додека во почетокот на наредната седмица очекуваме температури повторно од 25-6 степени Целзиусови. Таквото време ќе им ги овозможистите овие услови пред малку што ги спомнавме за земјоделците. Во секој случај мислам дека ќе им годи особено за сеидбата на есенските посеви, а ваквите температури практично ќе допринесат за полесно поникнување и високата влага која има во почвата, за полесно поникнување на веќе посејаните површини.
ова е период кога не се случуваат нешто многу работи, многу се унифицирани практично работите, се сведени само на сеидбата на есенските култури. И она, што рековме пред малку, прибирањето на рудот од предходната реколта. Таквите температури кои ги очекуваме во наредниот период, мислам дека ќе одржуваат практично температурата на ова ниво кој беше од изминатата седмица, може би и за степен 2 и ќе бидат повисоки, бидејќи сепак се загреа почвата во изминатиот период. Истите очекуваме да се движат во границите од 9 до 17 степени или постаници. Во Скопје 15, Прилеп 12, Битола 13, Демиркапија 17, Гевгелија 16, Струмица 17, Штип 15, Берово 9 и Крива Паланка 10. Тука некаде е крајот на денешната емисија. Ви благодариме за внимањето со кое не следевте. Бидете со нас повторно за 7 дена. До тогаш имајте пријатно неделно попладне.